Јавен обвинител од Основното јавно обвинителство во Гевгелија донесе наредба за спроведување истражна постапка против едно лице осомничено за кривично дело силување од член 186, став 3 во врска со став 1 од Кривичниот законик. Осомничениот на 19 декември со употреба на сила и сериозна закана дека непосредно ќе нападне врз нејзиниот живот и врз животот на нејзините родители, ја присилил на облюба оштетената со која другарувале и се познавале повеќе години. Тие се договориле да се сретнат бидејќи на осомничениот му било роденден. Тој ја зел оштетената со автомобилот и ја однел кај тениско игралиште лоцирано кај поранешната касарна во Гевгелија. Таму почнал да изборува дека ја сака. Кога оштетената го одбила, станал агресивен. Ја фатил со двете раце за вратот и почнал да ја дави, од што оштетената девојка изгубила свест. Кога се освестила, со возилото биле стигнати пред местото викано Динќот. Бидејќи осомничениот возел побавно, оштетената ја отворила вратата и побегнала надвор од возилото и почнала да бара помош. Вака стои во соопштението на Основното јавно обвинителство Гевгелија. Но бидејќи во близина немало никој, осомничениот го запрел возилото, излегол надвор и кога ја стигнал, почнал со боксови да ја удира по лицето во пределот на главата и очите. Од ударите оштетената повторно паднала во бессознание, пошто осомничениот ја ставил во возилото и ја однел во викендица во селото Конско, сопственост на неговото семејство. Бидејќи пружала отпор, почнал да ѝ се заканува дека нема да излезе жива оттаму, дека ако каже на некој ќе ги убие нејзините родители и нејзините другарки. Заканите ги изрекувал држејќи секира до него. Потоа извршил облюба врз неа неколку пати. Ја запалил нејзината облека и телефон за да ги прикрие трагите. Ја натерал да му вети дека нема да го пријави, пошто ѝ дал друга облека од викендицата. Потоа ја оставил пред куќата во која живее, дополнуваат од обвинителството. Бидејќи постојат околности кои го оправдуваат стравот дека осомничениот ќе се даде во бегство, ќе ја попречува истрагата со влијание врз сведоците и дека ќе го повтори или ќе го доврши кривичното дело, јавниот обвинител од Основниот суд во Гевгелија достави предлог за определување мерка притвор. Предлогот на обвинителството е прифатен и на лицето му е определен притвор во траење од 30 дена.